со незнанија во Торшавн, Македонија победи со доволно гол разлика за да оди на ново светско првенство. Еве твој коментар за овој натпревар денес. Па добро, пресреќен сум навистина. Емоциите се сега високи навистина. Многу сум пресреќен, сакам едноставно цела Македонија да биде сега во моето срце, да видат какво чувство имам и колку сум среќен навистина што се квалификувавме на тоа првенство, после таков тежок меч во Фарерски острови и таков противник да поминиме, но морам да му честитам на мојата екипа, тие се заслужи, најмногу се заслужи, бевме максимално посветени, добро анализиравме, денеска со поддршка на публиката, навистина бевме прави, како што треба Македонија да се бори во одбраната, во нападот игравме максимално без технички грешки, без избрзани шутеви, бевме максимално мотивирани. Уште еднаш ќе кажам, среќни сме, му честитам на мојата екипа, на нашата цела Македонија, на нашиот стручен штаб, на претседателот. Одиме напред, бевме максимално мотивирани. Видете, Фарерски острови се многу млада екипа. Неќев да не победат, неќев да потценам и никој да спомнам после поразов. Треба да бидеш голем во позорот, но тие зимаат по 20 години. Нема да дозволам во Македонија, во Скопје да изгубам од таа возраст и максимално бев мотивиран денес. И на крај се радуваме. Сега имаме мал простор да прославиме и одиме напред. Фала ти.